Центарот за граѓански комуникации денеска го објави рангирањето на институциите според индексот на активна транспарентност, односно според проактивното објавување информации од јавен карактер, изработен во март 2020 година, во кое се вклучени сите министерства, владата и општините. Според индексот, активната транспарентност на сите 98 вклучени институции за 2020 година изнесува 58,2 проценти од максимално можни 100 одсто и според градацијата на нивоата спаѓа во просечна активна транспарентност. Активната транспарентност во 2020 година е подобрена само за минимални 2,2 процентни поени во однос на лани, кога изнесувала 56 проценти. Како што соопшти Центарот за граѓански комуникации, кај министерствата по три години континуиран пораст, во 2020 година се забележува стагнација и дури и мало намалување на активната транспарентност. Таа годинава изнесува 77,1 процент, за разлика од ланската 77,6 посто. Сепак, активната транспарентност на министерствата сѐ уште е значително подобра од онаа кај општините, која изнесува 54,5 проценти и по неколкугодишното намалување бележи пораст втора година по ред, се вели во соопштението. За прв пат во последните пет години, откако се изработувал овој индекс, едно министерство се наоѓа на врвот на табелата. Годинава на прво место со најголема активна транспарентност е Министерството за одбрана, 97,9 посто, следено дури од осум општини, меѓу кои прва е Велес со 94,4 проценти.